Реконструкција на спортските реквизити во еден од најголемите паркови во Штип, во населбата Баби, уредување на улиците со нивно миење, но и отстранување на дивите депонии, денеска е основен таргет на акцијата за почист град, чиј иницијатор е локалната самоуправа во содејство со јавните претпријатија. Она кое што можам да го забележам е дека овој простор на веќе постоечкиот парк има потреба од дополнително преуредување и во таа насока сакам да ја известам јавноста дека работиме на проект за дополнително уредување на паркот во населба Баби и сето она која што значи инфраструктурно подобрување. Секој викенд ќе ги обиколуваме, ќе ги уредуваме населбите во Штип, се со цел да создадеме подобра инфраструктура и поубав град. За првиот комуналец на градот, директорот на јавното претпријатие ИСАР, Трајче Здравков, дивите депонии веќе се минато за Штип. Во изминатите три недели, ова ни е четврта акција и четврта дива депонија која што ја расчистуваме. Денес сме во населба Баби, комплетно чистење на населбата, исфрлање на контејнерите, чистење на оваа дива депонија пред филтер станицата. Сите улици се исперени, лисјата собрани, така да денес откако комплетно ќе ја средиме населба Баби. Граѓаните не го криеа задоволството од фактот дека живеат веќе во чиста и пристојна урбана средина. Да, од општината добро, сега со нашиот нов градоначалник мислам дека ќе биде подобро. Потегот е добар, повеќе само свест кај луѓето. Да не се фрла, да се пазат играчките за децата, да не се крше кошовите, се испокрашени. Значи, се е добро, добро. Акцијата за почист град и средени урбани населби, општината ја продолжува наредниот викенд во Железничка.